Жестока конкурентска војна се случува помеѓу стоматолозите од Делчево, Кочани и Благоевград. Наши стоматолози преку флаери и плакати нудат услуги на бугарски граѓани. Последниот период имаме повеќе посетеност од соседна Бугарија. Метал керамиката е доста поевтина од таму и сите други останати услуги стоматолошки, како што се пломбирање на забите, вадење на забите, бондирање на забите, чистење на забен камен. Ова уште повеќе го засили овој вид туризам во наша полза, па стоматолозите од регионот имаат работа како никогаш досега, тврдат бугарските медиуми. Во Бугарија 1000 лева или околу 500 евра чини изработка на стоматолошки мост, четири пломби и вадење на заб. Од друга страна, кај нас за целата оваа гама на услуги чини околу 200 евра. Според истакнатите цени во Благоевград, вадење заб чини 5, а пломба помеѓу 7 и 8 евра. Во однос на плаќањето, нашите стоматолози исто така биле флексибилни, зашто прифаќале и левови. Но, освен од Благоевград, бугарски пациенти во Делчево, Кочани и Штип доаѓале и од европските земји, па дури и од Америка. Таму посложените интервенции чинат од 5 до 25.000 евра.